Можам да кажам дека се обидуваат од опозицијата да ловат ситни политички поени. Првично, тој настан беше во организација на Советот на родителите. Сите ангажирани уметници таму беа исто така ангажирани од страна на Советот на родителите. Во тој момент кога се изведувала песната, не сум бил присутен на местото, бев во објектот внатре, не го проследив тоа, но како и да е, сами нека направат заклучок. Реакцијата и на родителите и на самите ученици, апсолутно никогаш нити сум дозволил на себе си, нити ќе дозволам на мојот политички субјект кај што сум претседател да се злоупотребуваат деца во политички цели, но мислам дека во овој момент токму злоупотребата доаѓа од страна на опозицијата со вакви лажни обвинувања. Вие не можете никого да натерате да пее одредена песна, ако не сака да го прави тоа. А зошто е интерпретирана, тоа треба да се прашаат организаторите или во овој случај претседателот на Советот на родители и членовите на Советот на родители во училиште. Јас оваа песна ја немам порачано. Таа е резултат на ентузијазмот и креативноста на одредена група на луѓе, кои што ја имаат создадено. Истата е достапна на YouTube, на многу канали, се интерпретира, гледам и по свадби и на многу други места, каде што присуствуваат и млади луѓе, и возрасни луѓе, така да не би сакал да бидам субјективен и нема да се впуштам во дополнителни коментари. Доколку сметаат дека законот е прекршен, нека поведат постапки, а еве ги повикуваме институциите јавно да се произнесат за случај. Доколку има прекршување на законот и некој го потврди тоа, јас ќе постапам како градоначалник и ќе побарам одговорност. Но, видете, се пеат многу различни песни, на многу различни настани во организација на училишта, на општината и така натаму. Многу пати во содржината на истите не се навлегува, но колку што го знам преводот на оваа песна, истата има само позитивни, не и негативни елементи. Дали има политика? Во многу песни се споменуваат политичари, јавни личности од светско, локално и друго ниво, така да, еве, оставам на јавноста да процени.